Почнуваме со нашата денешна утринска тема, како што и најавивме на самиот старт денеска. Утринската тема ја посветуваме на мајките кои што веројатно и во моментов не гледаат, мајките со мали бибиња или оние родилки кои што особено со првото дете секогаш се со безброј прашања и дилеми кога станува збор за доењето. И тоа е на прилично комплексна работа ако зборуваме за сите оние информации и едукација која што треба да имаат мајките, за да бидат навремено информирани, едуцирани, за да нема причина или простор за страф, се разбира, тука се оние стручни лица кои што помагаат во сето тоа, а за одговорите на повеќе прашања, денеска ќе се обидеме тоа да го реализираме во нашата утринска тема, се разбира што нашите гости. Така, сите се служивме дека доењето е и многу повеќе од храна, дека доењето е една посебна состојба која што ја доживуваат мајката и бебето или новороденчето, но, како што каже Ивана, многу работи ќе одгатнеме денеска, заедно со Јасна Апостолски Николов, инаку единствениот меѓународен консултант за доење се уште на нашите простори, и Милина Христов, мајка на речиси 2-годишно детенце и жена која што има една интересна приказна кога е доењето нели во прашање, нешто што во пракса е кај многумина и е секојдневие и веројатно ќе бидеме мотив за многу од мајките во поглед на таа доенечка приказна. Добро утро и добре ни дојдовте. Ви благодариме за поканата. Јасна, ќе почнеме со тебе, со оглед на твојата професија и со оглед на тоа што споменав, се уште си единствениот меѓународен консултант за доење. Пред малку кога разговаравме, Милена рече ни фали едукација, но имам чувство дека во последниве години можеби малку се помрднати работите. Мислам дека малтене и да нема некој кој што Јасна не ја познава и Јасна не ја вика во тие први моменти кога е најважно да имаме некој кој што ќе ни даде поддршката за доење. Каква е свесноста последниве години? Дали се малку од малку размрдани работите? Кој е твојот став и гледиште? Се служувам, Цеца, со тебе, но вистина последниве неколку години, еве јас веќе 5-та година работам како консултант за доење, сега веќе и ја обновив лиценцата, значи нашите лиценци се обновуваат на секој 5 години, се стекнуваш со тој сертификат, да, се стекнуваш со тој сертификат и во континуитет мора да ги следиш едукациите, новитетите, истражувањата, студиите и мораш да, нели, ја обновиш лиценцата по истиот пат како и првиот пат кога се стекнуваш со неа. Морам да кажам дека во последниве 3 години, па 2-3 години, на почетокот кога почнав да работам, беше поредко да ме побара некој, да побара помош. Меѓутоа јас па тогаш имав повеќе време, па се посветував повеќе на пишување текстови, поставување на сајтот, за да може барем на некој начин да се допре до идните мајки. Сега веќе имам многу работа со мајките кои што сакаат да дојат, што особено ме радува. Во однос на едукациите, се служувам дека апсолутно ми е потребна едукација. Меѓутоа, исто ме радува и свесноста, затоа што еве јас часовите за трудници што ги одржувам веќе 9 години, последнава година имаат огромна заинтересираност, значи огромен интерес за нив. Групите веќе бројат по 25 трудници. Значи јас сум почнала со 4 до 5 трудници, сега веќе групите се по 25 трудници. Присутни 20, уште минимум 5 до 10 кои што следат онлайн, што е една голема бројка. Од друга страна, оние кои што не можат да ги посетуваат од одредени причини, се од други градови и така натаму, оние кои што се од Скопје нормално остваруваме било каква средба за консултација, а оние кои што се од другите градови подалеку и не можат да дојдат, имаме онлайн консултација. Ова веројатно говори дека и процентот на жени кои што успешно дојат, за разлика од некогаш, е веројатно многу поголем. Мојот процент е дека е доста поголем, тоа јас можам да го кажам и од искуство, од пракса, бидејќи работам како медицинска сестра во ординација по педиатрија, последниве 10 години стрикно во ординација по педиатрија. На почетокот кога почнавме да работиме со докторката, значи имаше многу мал процент на мајки кои што доја. Што и онака баш ме загрижуваше, зошто, што се случува, меѓутоа и ова знаење кое што јас сега го имам како консултант за доење, иако сум медицинско лице, го немав тогаш. Го немав ни за мене. Како се стекнав со сертификатот и како ги увидов сите грешки, потешкоти и со кои што се соочуваат, веќе ми стана јасно зошто процентот бил толку мал и зошто е сега толку голем.
има, да речеме, мајки кои што не се едуцирале во временоста, со кои што работам откако се породиле, сакаат да успеат во доењето. И после неколку посети, самите викаат, сега да се навратам на моментот во родилиште, знам каде сум сгрешила. Значи, за да можеме да си почнеме со еден убав старт за една успешна доенечка приказна, да не се соочуваме со одредени потешкоти. Така да во последниве мои гостувања, работилници и излагања, особено ставам акцент на тоа дека е многу важна едукацијата во пренаталниот период за доењето. Бидејќи нивните очекувања се едни, а реалноста е сосема друга. Мислам дека многу пати сме напоминале дека доењето е еден физиолошки процес, меѓутоа за жал, од одредени причини, се соочуваат со доста потешкоти. Особено, еве една проста причина, прост пример ке кажам. Очекуваат дека веднаш во родилиште ке надоде многу млеко. Значи, тој сам процес на лактација е еден природен процес кој што се развива согласно како расте бебето и желудничето на бебето. Значи, ние едимаме многу млеко на почетокот, нас не е тоа проблем, бидејќи тоа многу млеко не му треба на бебето, па се соочуваме со преполнети гради кои што треба полека-полека да ги регулираме кај мајката. Значи, треба да знаат дека процесот се развива 6 недели, дека млекото надоаѓа во неколку бранови, дека на почетокот доаѓа колострумот кој што доаѓа во капки, не во мласка како што они очекуваат во родилиште. Да. Така да, сите тие работи кога они веќе ги знаат, еве, пример, трудниците кои што ги посетуваат часовива, имаме 2 часа кои што ги обрнуваме внимание на доењето, значи веќе во родилиште имаат сосема поинаков пристап, што и самите викаат, имаме многу повеќе самодоверба, затоа што знаеме што треба да очекуваме. Затоа што, за жал, во родилиштата и нема баш класична поддршка кога станува спор за доењето. Така, не би коментирала сега баш за тоа. Да, ќе имаме обширна тема, етеце, се согласувам, меѓутоа нема да го коментирам. Уште неколку прашања во контекст на ова кое што го кажавте, јасна, но да имаме еден, нели, баланс во зборувањето и се разбирате да и дадеме збори на нашата друга гостинка, тоа е Милина Христов, која што на некој начин може да направи споредба што значи да, ете, се практикуваат совети од такви консултации, колку тоа помага, со што се соочи ти, Милина, нели веднаш по продувањето и каква беше всушност твојата доенечка приказна? Па, вака, првично ви благодарам на поканата. Благодарам на Јасна, значи Јасна е нашиот спасител, можам така да кажам. Кога дојде денот, нели, за да се сретнеме јас и Ника, мислев дека се знам. Затоа што посетував курс предходно кај друга консултантка, не кај Јасна, е тогаш Јасна уште не ја познавав, и почнавме, нели, не знам, се тука супер почнува некако работиве да се движат. Јас, за разлика од другите мајки, имам стварно позитивно искуство со чаери, тоа како таму добив некоја првична едукација за доењето. Но кога дојдовме, кога пристигнавме дома, тогаш на првата контрола сватив дека всушност Ника многу малку напредувала. И сега првата реакција на тогашниот педиатар кој што го посетувавме беше: немаш доволно млеко, не е охраната, мора да се даде адаптирано млеко. И јас сум како, чекајте малце, зашто одма, нели, само 5 дена сме дома, дајте, нели, време, нели, треба време, тоа што Јасна го кажа, треба некое време за да почне млекото да доаѓа. Така беше, првата недела, втората недела, повторно притисок. Мајка на, мислам, прворотка, така, да, тоа сакам да го кажам. Веројатно тие коментари од педиатарот дополнително влијаат во тие моменти кога сме многу исплашени, кога не знаеме што се случува. Мислам, сите некој е, дајде да кажам, дали е мит, дали е вистина, тоа не знам, Јасна ќе го кажа, ама нели сите ни зборуваат, мора да си опуштена, не смееш да си нервозна, мора да, тоа е се поврзано со психата, мозокот го регулира лечењето. И сега вие знаете дека треба да бидете опуштени, ама од друга страна се соочувате со еден проблем кој што не е баш така едноставен. Да. И прашање кој што го мачат сите мајки, дали доволно. Стручно лице ви кажува детето ви е неохрането. Да. И јас и сопругот, кој што беше многу голема поддршка од целиот тој процес, и му благодарам за тоа, останавме како затечени сега од целава ситуација. Благодарение на пријателки и познаници. И тогаш сепак не дадовте адаптирано млеко? Во, тогаш во договор и во консултација со тогашниот педиатар, успеавме да добиеме уште некое време, уште некоја недела две, за да видиме како ќе се одвива низиниот напредок на следната контрола. Во меѓувреме ја сконсултирав Јасна, и Јасна дојде како спасител во нашиот дом, внесе една светлина и тука прекина и нервозата и стресот.
ни кажа нели што како треба да се прави. Ајде да го споменеме моментот што и јас напред малку ми го спомена пред да се вклучат камерите, значи после првиот месец вашето бебенце напредува само 90 грама, што е многу многу загрижувачки момент за многу од мајките, веројатно сите исто би реагирале, но се уште не се дава адаптирано млеко. Не, зошто најчесто јас на педијатрите велат ајде малку напредува, дајте адаптирано. Тоа е најлесната опција и така завршуваат или така може би започнуваат неуспешните доенечки приказни. Многу мајки ќе се одлучат у таа ситуација за адаптирано млеко. Така започнуваат неуспешните доенечки приказни и затоа е многу важно да имаме поддршка од педијатарот во целиот тој процес. Јас имам искуство со докторка која што многу ме поддржува во мојата работа и која што на вистина го поддржува доењето. И нели јас сум медицинска сестра и сум консултант за доење, меѓутоа сепак педијатрите се тие кои што ја проценуваат виталноста и здравствената состојба на детето. Ако детето ги задоволува сите параметри, весело, насмејано, спие, ника спиеше по неколку часа во ноќта, што за новородече беше многу чудно. Меѓутоа преку ден имаше доста чести подои, солидни по количина подои и воопшто немаше простор да зошто не напредуваше? Онака како едноставно постои група на деца кои што поспоро напредуваат. И меѓутоа сите други критериуми за здраво дете ги задоволуваат и затоа не треба да се избрзува со давање на адаптирано млеко. Ние во ординација имаме некои 15-тина дечиња кои што редовно сме ги следале, значи на 2-3 дена сме ги мереле, премерувале, следиме развој на лактација, одам јас во посети ке мајките, се задоволува критериум, меѓутоа по перцентилната крива на раст оди многу споро. Тоа обично се случуваше првите 2-3 месеци. Веќе од третиот месец почнува многу нагло да се качуваат на перцентилната крива на раст без притоа да се додаде адаптирано млеко. Значи, јас им се заблагодарувам многу за довербата на тие мајки, кои што ми веруваат дека ќе успееме. Нормално, веќе кога, нели, ќе дојдеше некој одреден период, месец, дена, месец и пол, два, кога е, нели, периодот на развој на лактација, секако сме се консултирале со педијатар, дали навистина сме на добар пат, дали стварно ете, ние сакаме да успееме без адаптирано млеко, меѓутоа ако веќе се одразува по здравствената состојба на бебето, да веќе почнеме помалце да даваме, значи и педијатарот се согласувал дека нема потреба, а и самите мајки некојаш викаат, јас немам простор кога да дадам адаптирано. Значи, моето бебе цица. И веќе проба да даде. Прво тоа дете не знае како да пие од шише, затоа што веќе скоро месец дена цело време е на града. Или малку ќе се напие, па ќе почне да го повреке. Значи имаме сега па контраефектот тоа што ние сакаме да го поправиме детето по некои си стандарди, кои што веќе во светот многу малку ги практикуваат. Значи оно што светските стандарди го поддржуваат е некој си минимален напредок од 400 до 500 грама во месецот. Меѓутоа, пак ја кажам, ние на сите конгреси кои што ги имаме како консултанти за доење, во кои што членуваат и лекари, и педијатри, и други специјалности, значи, сите викаат, ако детето ги задоволува критериумите и е здраво, апсолутно нема потреба да се оптеретуваме со бројки. Само да го следиме, да биде се во ред како што треба. Така беше и примерот со Ник. Значи, Милена најдуваше на одредени препреки и нели притисок од дома, меѓутоа успеа да ни даде адаптирано млеко, што особено ме радува. И така успеавме да имаме една успешна доенечка приказна. Јас на оно кое што го споменавте, а се консултациите кои што ете се поголем број на трудници се вклучуваат во нив, е нешто кое што се додека дека тие се трудни и додека не дојде бебето на свет, се теорија. И веројатно има и техники, методи, начини на кои што вие тоа го објаснувате секако што треба стручно, но додека не се има такво искуство, веројатно колку и да знаат теоријата и колку да се подготвени, ќе биде тоа ново доживување. Во однос на тие такви прелази, да ги кажем, и оно кое што вие го имате како искуство во комуникација со тие мајки кои што трудни ги посетувале консултациите, а веднаш потоа или порагиот следува доењето, кој може би нели се нашле пред предизвик. Колку во таа ситуација таквата теорија се пренесува во пракса, што велат тие, дали е тоа вистина така и се може да се пренесе во пракса, и што е оно кое што на крај од оние кои што не посетуваат консултации и овие кои што се, да речеме, поактивни во тој поглед, е како предност се разбира. Секако е предност за оние кои што посетуваат било каква едукација, бидејќи точно знаат како да го наместат правилно бебето, зошто да избегнат употреба на силиконски брадавици, како да избегнат употреба на силиконски брадавици,
што треба да прават во родилиште, дали бебето треба да биде во континуитет со нив присутно во соба, дали да го даваат, да го взимаат. Јас секогаш им викам, треба да испочитуваме некои од правилата за успешно доење. Пример, еден од 10 чекори за успешно доење според СЗО е румингин, престој на бебето со мајката во соба. Така ќе избегнеме да се дава адаптирано млеко и така ќе може мајката да реагира на раните знаци на глад на бебето, за да може веднаш да го постави на града. Тоа негово често поставување на града прави стимулација на градата, празнење на колострумот кој што е веќе создаден. Значи имаме успешен почеток, успешна поставување на бебето на града и нормално избегнуваме преполнети гради. Бидејќи ако они во родилиште не го знаат овој момент, тогаш кога да речеме некој ќе дојде и ќе им рече се уште е рано, немаш доволно млеко, нели нормално тазе мајката си очекува дека кога ќе надојде млеко ќе го донесат бебето. Меѓутоа веќе после 24 часа се соочуваме со преполнети гради. Јас секогаш го поставувам прашањето. Ако немало доволно млеко, од каде преполнети гради? Значи колострумот се лачи во мали количини, да, 5 до 10 мл. Толку му е потребно на бебето за таа возраст. И во континуитет градата треба да се празни. Ако ние тие 5-10 во рокот 24 часа не ги празниме, наредниот ден веќе кога они почнуваат да масираат и да мозат по 50 мл. Значи сепак имало млеко во градата. А оние кои што не знаат, веќе кога ќе се дојдат дома со преполнети, отечени, болни гради, кои што веќе ареолата е обтегната, брадавицата е вовлечена, не ни можат сами да го постават бебето и тука е веќе проблемот тука кога што ја бараат јасна. Тука настанува хаосот, па спасителката јасна многу ја очекуваат. Милина, до кога доевте, бидејќи завршивте колку што ви дадовте да знае? Повеќе не доем, ја доев ника заклучно со нејзини наполнети 15 месеци. Добро, дали имавте ексклузивно доење до 6 месеци или со оглед на тоа што слабо ви напредува? Четвртиот месец во консултација со Јасна и со педиатарот доктор Емил Марковска, решивме заедно сите дека е добро да почнеме помалку да даваме оризова каша. Значи, се уште не е одбирате опцијата за адаптирано млеко. Ајде тој момент малку да го споделиме. Какво искуство имавте вие нели со тоа? Од 4 месеци почнавте да давате. Да, како што напомена... И јасна после ќе ми обясни зошто се дава оризова вода во тие моменти. Како што напомена јасна, значи, Ника во тие 4 месеци, да, качуваше помалку килажа, но за разлика од други деца имаше многу убав мирен сон, вечерен сон, кој што... Сега, еве, конечно, доаѓаме до тоа, повторно, да имаме вечерен сон. Значи, заспиваше негде околу 9 на 21 часот и до 4 са бајле, тоа значи, ние бевме мирни. И нашето, не знам, некоја да старинско верување беше, па гладен човек ќе спие ли? Толку многу. Значи, не спие. Во текот на денот беше многу жива, многу активна, дори и многу и рано почна со некои, да кажам, вртења, превртувања, на кои што сите нели се радувавме. Затоа што тоа беше показател дека сме на добар пат и покрај тоа што келажата е, да кажам, така проблематична. И морам да напоменам да знаат другите мајки дека во нашата ситуација ника ниеднаш не падна со келажа и ниеднаш не дојдовме на некоја почетна. Значи, напредувана, иако е константен малко, напредок, но да. Со мали чекори. Значи, не 600, 700, 800 грама, него имаше месеци по 300, по 400, по 200. Значи, некои месеци беа стварно алармантни и тука дојдовме до заедничко решение дека е добро да почнеме да даваме оризова каша. За после месец дена, мислам дека така беше, почнавме веќе, така и беше периодот кога Ника имаше 5 месеци, почна и овошките, да. Па почнавме полека обарена праска, обарена крушка, јаболка. Да, тоа е веќе нели стандардно. Да, и тука беше почнавме со храната, но не прекинавме нели со доење, сепак мене доењето ми беше а кажам основниот оброк, овие беа како некои ужинки, како дохрана. Убав момент е ова да ги охрабриме мајките кои што секојдневно верувам се соочуваат со овакви ситуации, кога педиаторот ќе им каже не напредува вашето дете, мора да дадете адаптирано млеко. Зошто јасна се дава оризова вода? Оризовата вода и кога, во кои случаи е оправдана? Оризовата вода се дава во случаи кога можеби нема доволно мајчино млеко да ги задоволи сите потреби на бебето или во случај кога ете, заради помалиот напредок, ајде да пробаме уште нешто кое што по состав е слично како мајчиното млеко, за да се избегне употребата на адаптираното млеко. А при тоа, нели, да не се почнува со храна од 4 месеци.
такви како Ника Бебиња во ординација 3-4 сме имале, каде што самите мајки, нели, ете тоа го слушнале од постарите, од бабите, од тетките, мајките нивни, дали може да дадам оризова вода наместо адаптирано млеко. И така беше и со Ника. Значи, од четвртиот месец Ника почна малку со оризова вода, па оризова кашичка и веќе од петиот месец почна да јаде. Незиниот напредок од тогаш натаму, значи, ги искомпензира и првите 3-4 месеци. Меѓутоа, тука морам да кажам дека на Милена и она што е важно за сите идни мајки е дека треба да имаме многу голема поддршка прво од партнерот, а потоа од останатите членови на фамилијата, бидејќи јас имам многу мајки кои што сакаат да успеат во доењето, меѓутоа имаат многу голем притисок од фамилијата. Милена имаше и еден момент каде што јас бев готова, више викам готова, сега тука нема да успееме. Отидоа и на клиника и таму се направи некои потребни испитувања и анализи. Ја викам и добро што ти рече докторката, вика ништо, си продолжиме така како што си тераме. Што да речеме, особено ме радува затоа што не се соочуваме баш секој. Не секој би го кажа тоа. Со тоа, така да успеавме и мислам дека сите овие приказни се доволен мотив за мајките да не се обесхрабруваат одма, оние мајки кои што сакаат да дојат, а особено ќе се вратам еве сега и на она што го напомена Милена, дека треба да ја испочитуваме желбата на мајката дека сака да дои и притоа не треба да ја секираме и нервираме, особено не во првиот месец, два, кога е се уште таза родилка, кога се уште и хормоните се нели угоре удоле што викам јас и кога треба да имаме малце емпатија према нив кога кажуваме се тоа. Дури и кога на вистина нема млеко, треба да се најде начин како да се соопшти, како да се соопшти, да, многу да. Од нив многу многу неубаво го доживуваат тоа. Еве јас не сум способна моето дете да си го прекрана. Што е дополнителен стрес за дополнителен стрес за нив. Така да многу е важна и поддршката да ги води во целиот процес стручно лице, меѓутоа и поддршката од фамилијата и од матичниот педијатар на бебето е особено важна. Така, и тоа е пораката до некој што можеби ќе вршат притисок тоа да не го прават, а особено до мајките кои Милена во случајот имала и не била паничар очигледно, но имала трпение, а најчесто во тие ситуации ќе преовладува паниката кај мајката, па и нетрпението дека треба нешто да се направи во врска со детето, односно бебето. Кога зборувавме за овие едукации на младите мајки, мајките кои што се првородилки нели и кои што за првпат ќе се соочат со доењето, она кое што секоја од нив го заслужува е веднаш по пораѓањето, нели, сите оние совети кои што ги дава патронажната сестра. А потоа и посетот истото, но не секој ги добива на начин на кој што треба. И од тука е таа неинформираност и неедуцираност. И не секогаш доаѓа патронажна сестра и тоа морам да го напоменам. Да, и начинот на кој што нели треба да се објасни сето тоа кое што треба да се објасни. Колку тоа може, еве повторно од вашето искуство, затоа што делот, да речеме, таквите ситуации можат да бидат, ако тоа соодветно не се каже, а и не се научи, ќе биде травматично за самата мајка која што со првото дете ќе помине едно лошо искуство, па потоа и ваквите добродојдени совети можеби секогаш ќе биде со некаква резерва, со некаков неоправдан во случајот страф кога е во прашање дојњето. Ние треба да како здравствени работници општо на ниво на држава да се едуцираме малце повеќе на ова поле и да се посвети малце повеќе внимание на таа специфична едукација. Значи ова е баш специфична едукација која што бара доста време, учење, многу материјали, многу книги кои што сум напоменала во многу мои гостувања ги немаме на наш јазик. Меѓутоа, еве јас ќе кажам пример што најчесто го кажувам од Хрватска, каде што сум членка на Хрватското здружение на консултанти за доење, како они ги компензираат сите тие работи. Консултантите за доење кај нив ги сметаат за највисок степен, што и се највисок степен на едукација кога станува збор за доењето, и ги вклучуваат во сите сфери каде што може да се едуцира останатиот здравствен кадар. Прво, исто, еден од 10 чекори за успешно доење е сите здравствени работници во една здравствена установа да работат по исти протоколи. Тоа кај нас не се случува. Че самите мајки кажуваат дека добиваш еден совет, друга смена добиваш друг совет, така, трета смена добиваш трет совет, да веруваш, и не знаеш на кого да веруваш. И тоа дополнително прави патронажните сестри кај нас не можеме да ги обвиниме, бидејќи патронажните сестри учеле она што јас сум учела во средно образование и точно знам колку можат и колку даваат се од себе. Дури они споделуваат и нивни лични искуства и примери за да им помогнат на мајките, меѓутоа и они заслужуваат дополнителна едукација. Да. Едукацијата е скапа.
како во Хрватска ја компензираат? Ја компензираат на тој начин што една патронажна сестра, да речеме, во еден здравствен дом е обучена како консултант за доење и секоја недела имаат задолжителни едукации сите патронажни сестри, за да може она своето знаење да го пренесе на останатите. Доста работат на тоа да се едуцираат и студентите на медицинските факултети. Значи, јас сум вклучена во нивните предавања, значи, јас од тука сум вклучена во нивните предавања на медицинските во Хрватска, како консултантите за доење ги држат предавањата кои што се посветени на доењето. Со споделување лични примери, искуства, нормално, најпрво теоријата, а потоа како тоа ние низ нашите примери имаме успешни доенечки приказни, за да можат они утре, како идни лекари, специјалисти, без разлика од кој профил здравствени работници, имаат малку дополнително знаење на полето доење. Така што кај нас треба да се посвети голема едукација на здравствениот кадар кој што работи со оваа категорија, значи почнувајќи од родилиштата, особено патронажните сестри. Значи секогаш кога еве ќе остварам контакт со некоја од родилки, веќе ми каже беше патронажната сестра, ми покажа нешто, ама не баш вака како ти. Јас секогаш им велам, немојте да ги обвинувате затоа што они го немаат она дополнително знаење што треба да го имаат и не се тие виновни што го немаат, бидејќи за тоа треба некој друг да се погреши. Така, многу по-комплексен проблемот или целата ситуација. Јасно, што се смета за успешно доење? Дали ексклузивно доење до 6 месеци, па понатака и или мајката до кога сака и милува? И до кога е оптимално или препорачано да се дои? Да. И зашто има некои... до 3-4 години има ситуации. Има, има, наистина има. Но дали и тоа се препорача, дали тоа е добро или не? Тоа е избор на мајката. А дали е добро? Видете, тоа се она што Светска здравствена организација го препорачува е ексклузивно доење до 6 месеци со воведување на дополнителна исхрана, нели, почнувајќи после 6-тиот месец, би било пожелно доењето да трае до 2 години. Е сега кога настана нели војниве, короната и така натаму, СЗО препорачуваше ако може да се одржи доењето и до 3 години заради сите тие нели одредени состојби со кои што се соочуваше светот. Па да речеме, некаде во просек кај нас барем со дојлкиве со кои што јас работам за одвикнување од доење околу 2,5 години. Тоа е момент кога мајката треба да реши да се да се го одвикне своето бебе од доење или едноставно детето само почнува престанува да дои. Има многу случаи каде што бебето веќе почнува да одбива и мајката едноставно не може да го прифати тој момент. Ми вика, другарка, ти замисли, не сака повеќе да цице. Ја викам, па добро сме издржале 2,5 години. Ама зошто, ми вика? Мене вика, јас уште не сум решила да престанам, а ти рече дека јас треба да решам. Да, добро, викам, ама и бебето треба го почитувам. Тоа не веќе бебето, е тоа дверче. Леле, вика, многу тешко ми паја. А на почетокот, кога се соочуваат со сите овие проблеми и кога барам многу упорност и трпение, секогаш викаат барам до 6 месеци да издржам. Барам до 6 месеци да издржам. И после кога ќе се сретнеме, нели, дали на некоја едукација ќе дојдат на некое дружење и така натаму. И викам до кога? Па вика сега не е тешко. И вика поеднаш по два пати во денот цицаат. Тогаш веќе им е многу полесно и затоа и таа граница е толку поместена. Да, се создава една комфорна зона, па мислам дека на мајката потешко е да издржи таа. Да. Еве едно прашање вака како за крај, да не го изоставиме и тоа, ќе прашам Милина, но јасно се разбира, може да се надоврзете. Ако зборуваме за оно кое што мајките кога се трудни, позначно трудниците, секогаш сакаат на некој начин да се подготват, па ќе слушнат од пријателката која што можеби веќе има искуство, ќе прочитаат нешто и најчесто можеме да налетаме на некои заблуди, да не знаеме дека се заблуди и нешто што се кажувало можеби и со поколенија на назад или од колено на колено за некои работи кои што веројатно и не се така вистина. Колку се ослонувавте вие на тоа, поточно колку верувавте во тоа бидејќи јасна дојде веднаш односно како се случија проблемите со доењето, односно со килажата. Но пред тоа, како изгледаше подготовката за да се дочека новоденчето? Јас, додека бев бремена, цврсто бев убедена и се убедував самата себе дека морам природно да се породам. Така е полесно за мене, така е полесно за детето, полесно ќе можам да му се посветам, или побрз ќе бидам поработен од природното од природниот пореге. Фала Богу, така и се случи. Околу доењето нешто многу не размислував, само бев јас ќе дојам. Како што не знам јас ќе дојам, помоќи трикова и цртена магија, не знам јас ќе дојам.
И толку бев убедена дека морам да дојам и дека сакам да дојам, затоа што јас морам да признам, мене многу ми се свијаше конекцијата која што јас ја имав со Ника и како ние две се запознававме кроз процесот на дојање. Затоа и велиме дека дојањето не е само за храна. Имаше секакви коментари, морам да признам дека некои совети кои што се ајде да кажам од постарите генерации стварно се добри, стварно делуваат, затоа што морам да признам дека во нивно време тоа адаптирано млеко не било толку често присутно, го немало или било финансиски недостапно за сите. Оризовата вода и некој муабет од нашите баби. Некој наши баби. Тие баби ни деветини не се секогаш. А тие, морам да кажам, мајките кои што се моја генерација или две-три постари или помлади од мене, некако се многу приврзани за тоа адаптирано млеко. Ке ти биде полесно, ке можеш сегде да одиш вака, така некој нивни гледишта кои што не викам дека се погрешни, него се секој си го бира својот пат и својата битка како ќе ја води. Имам чувство дека дали е тоа на светско ниво, дали е на наше тука моментално, премногу се форсира тоа адаптирано млеко, има преголема комерција околу тоа адаптирано млеко и некако како да ни се испрени мозоците дека тоа е многу подобро него мајчиното. Јас, фала Богу, па имав човек до мене кој што ми помогне и кој што ми кажа дека не е тоа. Јас имам искуство каде што мајки првородки велат, нели, се враќаа дома од болница и една од основните работи, нели, купени се пелени, но купено и адаптирано млеко. Зошто? За секој случај. Да. И кај нас беше така кажано, ама јас и ден денеска сум така малце да кажам што би рекол супругот хипек мајка. И викам не купуваме ништо, има аптеки работа 24/7. Ако треба имаме кола, фала Богу, возиме сите тројца дома, некој ќе стрча и ќе отида, затоа што ние живееме во заедница со мојата свекарва. И она ни беше од голема помош, со тие некои нејзини совети за градите и за оризовата вода конкретно. Да, и тоа е поддршката која што да, е спомнена јасна. Мене ми е многу жал само што ова да го кажам, мене ми е многу жал што јас морав нели на 15 месеци да ја одвикнам Ника од дојењето, ама морав да почнам на работа, имав специфична работа каде што морав да бидам посветена, а Ника стануваше многу зависна. И поради тоа што почна во градинка на нецели 9 месеци, го пропушташ оној дневен сон кој што ти беше многу потребен и кога ќе дојдеше дома беше многу нервозна. И поради тоа решивме дека е најдобро да прекинам. За да може она да почне, да, секако, да, јас советуваш и прекинување понекогаш. Да, секако, интерес за рак на детето. Да. Значи секако јас за се се консултирав со Низа и за ништо не ја изоставивме. Јас и ден денеска никаки крене температура, докторката не треба, јас сум јасна, ника има температура што да дадам. Така, јасна во кратки црти како за крај и за ова колку мајките трудниците веруваат или се вослонуваат на некои такви заблуди и митови и што е вашата порака еве до оние кои што не следат Да, знаат понекогаш да веруваат во некој мит, меѓутоа тоа најчесто се случува заради неедуцираност. Неколку пати, еве и вие и ние напоменавме дека е многу важно да се едуцираат, да посетуваат курсеви, било какви курсеви за пренатална едукација и за породувањето и за доењето, да читаат од проверени сајтови, значи има сајтови каде што точно се ги нагласува кои се митовите во кои што и во кои митови не треба да се верува. Така што оној дел кој што е клучен за да барем имаме еден успешен почеток во родилиште и да се избориме со сето тоа, е доста потребна едукацијата. Некои од тие работи па ни помагаат, еве како што кажа Милина, јас секогаш им напоминувам на мајки, зошто нашите мајки и баби имаат успешни доенечки приказни. Тогаш процентот на доење бил многу голем. Бидејќи секогаш кога ги заплачало бебето го ставале на града, што нас ни е точно клучен момент, особено во првите 6 недели кога се развива лактација, што почесто стимулација и што почесто празнење на градата, бидејќи градата си работи на принцип поверувачка понуда, колку ќе побараме, толку ќе ни даде. Е сега тој момент ако го знаат дека честите подои се нормални во првите 6 недели, тогаш они ви кажат во ред, тоа ми е мене обврска, тоа е моје дете, јас, нели, сега треба да се посветам на тој момент и си го прифаќаат како нешто што е нормално, па тука се секогаш, нели, останатите членови од фамилијата за да можат да помогнат во, што викам јас, техничкиот персонал за техничките работи, а мајката да се посвети на доењето и на бебето и да биде опуштена, точно. Да. Уживавме во разговорот, верувам и многу од мајките, па и бабите, нели, да се споменат, па и родителите од машка
перспектива. Извини, ке те прекинем, ке бави тен, морам нешто да кажам. Јас на часовиве што ги држам, откако ќе се породат, нели, се соочуваат, нели, со моментот, бабите. И многу често знаат да ми кажат мајките откако ќе се породат, вика, не е лошо на еден од часовиве бабите да ги донесеме. Се ова да го слушнат, бидејќи вика се, ние кога го кажуваме, па знаеш, во наше време вака така, ама вика кога, па ти па кога ќе дојдеш кај нас дома, више и кога ќе го кажеш тука пред нив, многу поинаку после тоа функционираме. Да, бабите ни се дел од целиот процес, бидејќи нели нормално, доаѓаат, помагаат и на вистина треба поддршка од сите блиски членови на семејството. Темава е многу обширна и верувам дека ќе се дружиме и во друга прилика со други аспекти на доењето, но драго ми е што денеска верувам мотивиравме многумина да не се откажуваат никако во овој најубав процес за една мајка и за едно дете. И дека постојат вака позитивни приказни. Да, има многу. Колку да е тешко, мора да се биде истраен, затоа што секој почеток е тежок. Така е. Ви благодариме.